Сите прашања меѓу двете земји околу кои постојат различни мислења треба да се решаваат заеднички преку дијалог, да не дозволуваме тие прашања да влијаат на односите меѓу двете држави, затоа што сепак ние сме соседи и што и да се случи, остануваме да живееме на овој простор и мора како добри соседи да создаваме добри практики за идните поколенија, порача претседателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов по билатералната средба со српскиот претседател Александар Вучиќ во Белград. Претседателот Иванов изјави дека со неговиот српски колега имале конструктивна средба и биле согласни дека отворените прашања не треба да се политизираат. Сите отворени прашања мора да ги разгледуваме преку дијалог и надлежните институции да наоѓаат решенија. Каде настануваат проблемите, таму да се наоѓаат и решенијата, да не ги политизираме и да не им даваме посебно значење на прашањата кои се во надлежност на институциите, изјави Иванов. На прашањето дали двајцата претседатели разговарале за промовирање на идејата за заеднички регионален пазар, Иванов рече дека тоа ќе биде во надлежноста на двете влади. Тоа е во интерес на целиот регион. Ние во минатото сме имале заеднички пазар, ги знаеме бенефитите од сето тоа и која е користа за нашето стопанство, така што се надевам дека владите од регионот, како што Брдо-Бриони процесот на ниво на претседателите ги промовира тие идеи за зближување и отворање на просторот, така и премиерите на нивната идна средба во Трст сигурно конкретно ќе разговараат за реализација на таа иницијатива, изјави македонскиот претседател. Претседателот Иванов истакна дека Македонија и Србија како две соседни земји, своите односи мора да ги гајат во духот на пријателството и меѓусебна соработка. Додаде дека на средбата со Вучиќ разговарале за можностите за продлабочување на економската и трговската соработка, како и за прашањата од културата. Политичкиот дијалог меѓу двете земји се очекува да продолжи со идна посета на претседателот Вучиќ на Република Македонија. Претседателот Иванов предпладнето оствари и неформална средба со досегашниот српски претседател Томислав Николиќ. Македонскиот претседател вчера вечер во Палата Србија присуствуваше на свеченоста по повод инаугурацијата на новиот српски претседател Александар Вучиќ.